Совилак е една од туристичките дестинации која е на територија на општина Берово, но тоа не значи дека интересот е само на граѓаните од општина Берово, имајќи во предвид дека претежно вилите се од соседните општини, пред се од општина Струмица. Тоа би значело дека, еве, конечно овој локалитет ќе може и ќе добие една понуда која што ќе ја развие на поширок дел од регионот. Не само Берово како општина или како град кој што има туристи и туристичка понуда, регионот ќе биде збогатен со еден заеднички комплекс кој што ќе има содржини и се надевам јас дека дел од локалитетот Сувилаки ќе биде на понудата и на мапата за туризам во Република Македонија, па и пошироко. Со оглед дека станува збор за авантуристички парк, забавен парк, ова е посебна содржина за посебни гости и мислам дека целокупниот развој на регионот, поврзувајќи ги двете општини, соседните или повеќе поголемиот регион, ќе биде на наше задоволство, на граѓаните, па и на оние што се корисници, кои што ги имаме веќе над 200 вили, и тоа се сопственици кои што последниот пат почувствуваа бенефит од нашата организација, да речеме, на етнофестивалот, беа исполнети дури и тие, така да целокупното наше работење заеднички може да донесе до поголем развој на регионот. Така и Струмица ќе има голем бенефит од развивање на туристичкиот локалитет Совилак. Ние знаете дека општина Струмица не граничи со општина Берово, но сепак ќе подигнеме соработката за развивање на туризам меѓу двете општини и граѓаните на општина Струмица имаат преку 200 или 250 вили, што ќе биде зголемено нивното присуство во самиот локалитет со изградување на овој забавен парк и ќе привлече и други туристи од повеќе градови од Македонија и од соседните држави.